Шестмина административци работат и по неколку работни задачи. Пројката е иста колку што еден малски супермаркет вработува за да ги услужи муштериите. Најмал број на администрација, но Зрновци е и најмалата општина на истокот, па и во земјава. Вработувања не се реализираат, бидејќи со години се враќа долгот од 12 милиони денари. Граноначалникот Блаже Станков долгот го затекнал пред десетина години. Буџетот тежи околу 35 милиони денари или 550 илјади евра. Локалната власт не може да си дозволи нови вработувања, оти годишно на располагање има само 63 илјади евра. Останатото се блок дотација од државниот буџет. Располагаме со мал буџет, враќаме средства, враќаме стари долгове и на овој начин на вистина успеваме, значи на овој начин да го балансираме буџетот и да успеваме, значи да издвоиме финансиски средства и за изработка на техничка документација повремено, значи потребно и кофинансирање од на општината за одредени проекти, го правиме и тоа. На многу проекти се плаќа, значи ДДВ-то мора општината да го плати и навистина тука успеваме на еден вистински домаќински начин, значи се за тоа да можеме да го реализираме. Опозицијската ВМРО-ДПМН е во 11 општини на истокот, единствено во Зрновци е позиција. Станков на последните локални избори од граѓаните го доби третиот мандат. Менаджира со три села, Зрновци, Мородис и Видовиште, и во сите има водовод и канализација. Проблем кој за жал го имаат поголем број од живите села во Брегалничкиот регион. Смета дека еден од недобрите проекти му е изградбата на градинка, мерка која дел од младите брачни парови ги предумислила да се иселат кон Кочани или странство. Основна гранка за екзистенција на населението е земјоделството. Најголемиот проблем е што ние имаме стотици хектари веќе необработено земјоделско земјиште и тоа е резултат на иселувањето што се има случајно, иселувањето што се има случајно од општина Зрновци. Навистина таа работна рака се наоѓа надвор од земјата. Јас се надевам дека ќе се случи чудо и ќе почнат сите овие наши граѓани кои што се наоѓаат надвор од Република Македонија да се вратат повторно, да се вратат на земјоделието. Малата рурална општина Зрновци се наоѓа на само неколку километри од Кочани, а е сместена под планината Плачковица. Со решена патна инфраструктура, шанса гледа во алтернативниот туризам. Проблеми има со недостаток на сместувачки капацитети, но за еднодневни екскурзии може да ги понуди убавините на кањонот Зрновка, етнопарк, а се гради и етнокуќа во Зрновци.